Четврто издание на Соларен сајм во организација на Македонската соларна асоциација од 4 до 7 јуни во Скопје. Деталите утрово ги дознаваме од Стефан Трајков, проектен менаџер во Македонската соларна асоциација. Добро утро, добре ни дојдовте во Македонија наутре. Добро утро, благодарам на поканата. Повеќе од 25 компании од Македонија и регионот ќе се представат на годинишното издание на Соларниот сајм во Скопје. Така е, ова е четврто издание на Соларниот сајм. Имаме излагачи од Македонија регионот, излагачи на секаков вид на соларна опрема, почнувајќи од фотоволтаични колектори, термални, топлински пумпи, соларни бойлери, сите подржни елементи што се во еден ваков систем, електрични возила, исто електрични полначи, громобрански заштит, значи секаков вид на опрема што е достапна на пазарот, организиравме така да биде структурирано и биде достапно на граѓаните да ги увидат на едно место сите овие технологии и да се запознаат како и што може да добијат информации за сертификати на квалитет, субвенции можеби, така да на едно место ќе бидат информирани за сите овие информации и воедно ги покануваме да присуствуваат на сајмот. Ја споменавте вие опремата, ќе има ли опрема која што досега не е видена во нашата држава, која што навистина ќе им помогне на нашите граѓани понатаму? За овој дел придонесуваме да компаниите претходно како дел од делегации ги носиме на сајми надвор од Македонија. Како Соларна асоциација на Македонија сме стратешки партнери на повеќе сајми во Европа. Ги носиме компаниите како дел од делегација, посетуваат, еве како што кажавте и вие, увидуваат која се опрема е нова на пазарот, така да верувам дека ќе ги изложат и најновите технологии на сајмот и покрај новите технологии и сајмски попусти. Која соларна опрема е најпривлечна за граѓаните? Моментално неспорно е актуелно инвестиции во фотоволтаични системи, во поголеми размери, па станува и во самите домаќинства. Како Соларна асоциација, уште во 2019 година, верифициравме обука за соларни монтажери. И обуката е насочена на комбинирани соларни системи, значи употреба на повеќе типови на соларна опрема на едно место, се со цел за да се постигне максимална ефикасност. Топлинскиве пумпи исто стануваат доста актуелни во домаќинствата, во комбинација со друг тип на соларна опрема, батериите, батериски системи, така да се зависно од потребите на самиот објект. Дали има потреби од повеќе од санитарна топла вода, електрична енергија, системи за грејење ефикасни за и ладење. Така да се зависи и од потребите и од самиот објект. Сакаат ли нашите граѓани вакви иновативни решенија во своите домови? Верувам дека доколку таа технологија придонесува позитивно да се намалат тие сметки за електрична енергија, дека ги увидуваат самите придобивки и по добар глас од претходни изведби на соларни системи, тие увидуваат дека навистина тој систем придонесува да се намалат сметките и ги инсталираат. Верувам дека најмногу ќе ги интересираат субвенциите, дали ќе има субвенции за граѓаните? Тоа беше една од замисливе за овогодинешното издание и новитет. Во претходните настани дававме акцент на кои се сертификати за квалитет се битни, добри практики, веќе инсталирани системи, успешни приказни, но увидовме и во консултација со нашите членки дека треба да се даде акцент и на достапните субвенции кои што се моментално на пазарот. И како еден од партнериве на овогодинешното издание е зелениот финансиски инструмент, кој што поддржува има грант компонента субвенција и за физички лица до 30% и за правни лица од 5 до 10%. Убаво и корисно за нас е секогаш кога се дава субвенција, да се размислува таа субвенција да биде доделена по точни технички критериуми. Во превод. Не веруваме дека секоја субвенција треба да се додаде под критериум прв дојден, прв услужен. На тој начин се ствара и лош
углед на секторот, на соларните системи, може да дојде до ситуација најдобриот соларен систем, најскапиот, најефикасниот, ако е лошо монтиран, да не го достигне тој ефект што може да го достигне, и веруваме дека ако се доделуваат субвенции, секогаш да има технички критериуми. Не е битно дали колекторот или соларната опрема произведена во Македонија или Германија или кој да било друга држава, но субвенции со точни критериуми за квалитет. Да ги споменеме и сертификатите за квалитет. Тие се особено важни, се разбира? Во рамките на Македонската соларна асоциација исто сме групи и на Европски соларни асоциации, каде членуваме во работни групи. Работни групи за подготовка на мерки за субвенционирање. Еве класична информација, кога бирате сончев термален колектор, лична карта за него е Solar Key Mark сертификатот. Со него се докажува ефикасноста на колекторот, се праќа на испитување во акредитирана лабораторија и овде се потврдува самата веродостојност на квалитетот, на изработката, и ова е предуслов за вие да добиете субвенција, овие што ги напоменав претходно. Значи, технологијата треба да биде влезена во таа датабаза на одобрени технологии, да има сертификати за квалитет и потоа да се добие субвенција. Од тука сигурно ли се граѓаните, бидејќи вие ги спомнавте сертификатите, дека купуваат квалитетни производи кај нас? Пазарот за соларна опрема дефинитивно со текот на годиниве се зголеми. Голем број на опрема и се инсталираше, се внесе, и секогаш како асоциација бараме и ги советуваме и компаниите да дадат поголем акцент и на нивните информации за гарантни услови, дали имат резервни делови за таа опрема што ја унесуваат, дали потоа имаат достапен тим за сервис, за одржување. Еве, кога спомнавме одржување, на самиот сајм ќе има и роботи за чистење на тие панели, што исто битен сегмент во одржувањето. Така да, едукација вложуваме, што е битно за да избереш еден соларен систем. Субвенциите се достапни за одредени таргет групи преку зелениот финансиски инструмент, и веруваме дека овој настана таа комбинација од достапна технологија, најнова соларна техника, субвенција, добра комбинација за овој настан. Се разбери, така ќе бидат подостапни за граѓаните. Ќе се организира и првиот инсталатерски ден во рамки на сајмот. Уште во 2019 година Македонската соларна асоциација го верифицираше тренинг центарот за соларни монтажери. Тоа е една од главните активности на самото здружение, каде придонесуваме да се зголеми квалитетот на работа во секторот. Воедно ги покануваме и сите кандидати кои што завршиле обука во Солар Македонија да ни се придружат на тој ден, каде ќе има и презентации од самите компании и вмрежување, и да се видат самите учесници со кои ден денес имаме контакт, работат во секторот, на што сме горди, ги поддржуваме, и поминале над 7 групи кандидати од цела Македонија, од сите градови, поминати обуки од над 120 часа, каде по завршување на обуката имаат и тестирање. Значи, поминале обука, тестирање и работат во секторот, и овој инсталатерски ден е посветен за нив, за да се видат уште еднаш после тие години поминати и да ги проследат сите најнови решенија во соларна техника. Тоа е навистина атрактивна професија, особено изминатиот период. Колку младите сакаат да ја работат? Па, има интерес во делот и на инсталирање, и на проектирање на соларни системи. Младиве се повеќе го увидуваат овој тренд на зелени работни места, на инвестиции во енергетика, и се повеќе се вклучуваат во овој сегмент и во делот на инсталација, во делот на проектирање исто, каде како асоциација организираме настани за проектирање на соларни системи со софтвери. Така да придонесуваме активно и во првото и во второто поле. Да ни објасните разликата помеѓу несертифициран и сертифициран соларен систем, и еве вие веќе ги споменавте овие гарантни услови кои што нели особено се важни за секој купувач. Нешто кое работиме
многу како асоциација е ова да се препознае сертифициран и несертифициран соларен систем. Претходно го кажав зборот Solar Key Mark. Можеби некој не е ни слушнал за тој збор, но тоа е најбитен кога зборевме за термалниве системи. Доколку вие инсталирате несертифициран соларен систем за санитарна топла вода, термален колектор. После неколку години може да дојде до сервис, да нема резервни делови, да не ги дава максималните перформанси кои што фирмава ги инсталирала и ги кажала тој ден. Така да ги охрабруваме граѓаните кои ќе бират опрема, да ги побараат информациите за гарантни услови, достапни резервни делови, CV референци на самата компанија. Во најмал случај ќе отидеме на друга опрема ако станува збор за фотоволтаични системи. Инверторите овде имаат над 5 години гаранција. Значи, таа компанија треба уште 5 години да биде активна, да работи, за да го обслужи тој граѓанин, приватен инвеститор или кој да е вложил. Самото е одлична можност за едукација и за развој на соларниот сектор во нашата држава. Веќе од четврток до недела ќе имаат можностите да го посетат во Скопје. Ги покануваме сите граѓани, представници од општини, сектори за енергетска ефикасност, експерти, подржувачи на употреба на обновливи извори на енергија, да не посетат од четврток до недела во Скопје Сити Мол и да ги увидат сите информации на едно место. Ова е убав настан и за нас, за нашите членки и за граѓаните, каде вложуваме секоја година да ги допреме најновите информации и технологии од овој сектор. Четврто издание на Соларниот сајм, кои беа најчестите прашања низ годините на нашите граѓани? Најчести прашања е околу, пример, типични ситуации, колкав објекти имаат, нивните енергетски потреби, какви системи да инсталираат. И затоа во самите најави на компании ние ги информираме граѓаните со каква опрема работат. Пример, имаме компанија која што работи исклучиво фотоволтаични системи за викендици. Останата компанија работи по големи централи на земја, трета работи само со грејење, ладење, топлински пумпи. Така да прашањата најчесто се според нивните потреби за енергија, каков систем би предложиле и на што треба да пазат подготвителни фази, доколку се во процес на градба, што треба да подготват претходно и да биде што е можно полесна инсталацијата за двете страни. Тај сајмот е пред се можност да се информираат за оно што се разбира ќе сакаат да го купат во иднина и да бидат предпазливи. Да бидат предпазливи и да ги знаат нивните потреби за да го изберат најдобриот систем. Да, и да ги знаат своите права како потрошувачи. Ви благодарам многу за гостувањето во Македонија наутро. Се гледаме на сајмот кој што го организирате од, како што споминавме, од 4 до 7 јуни во Скопје. Благодарам и ве очекуваме. Благодарам уште еднаш.